Државата треба да направи промени во системот, се со цел несовесните бизнисмени да немаат можност да го изигруваат законот. Со носење на законско решение, документацијата на компаниите која доставуваат до управата за јавни приходи во иднина треба да биде само во електронска форма и на тој начин ќе се елиминираат можностите да се прават вакви обиди со кои може да биде оштетена државната каса. Орсе Симов, кој е председател на IT комората при Сојузот на стопански комори, во интервју за телевизија 24 вели дека овој случај е само еден од тие што навремено е откриен, но се сомнева дека има и компании кои успеале да го изиграат системот. Може да се воведе електронска фактура, значи да се донесе закон за електронски фактури, сите фактури што ги издаваат компаниите, да електронски во одреден XML формат да добијат некаков компјутерски запис и како такви да се пратјат во управите за во управата за јавни приходи. И на тој начин нема да може да дојде состојба компанија која што дава излезна фактура да не ја прокнежи, а компанија што ја земала таа излезна фактура, односно за неа е влезна фактура, да ја прокнежи во нејзиното книговодство и да се појави можноста за поврат на ДДВ. Истражните органи не ги откриваат имињата на компании и да идут на газдите на нафтените фирми. Даночна тајна и предистражна постапка. Ваковомителството и МВР го образложуваат ставо дека детали за сега нема да кажат. Од страна на управата за јавни приходи, доставена информација за утврдена законски поврат на ДДВ кај повеќе правни лица, кај кои се уште во тек се контроли од страна на УЈП, која информација истовремено е доставена и до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, и до управата за финансиска полиција и во координација со истите од страна на МВР, ќе бидат преземени соодветни мерки и активности. Тоа што се знае дека станува збор за три мали фирми од Кумановско-Липковскиот регион кои што соработувале со пет добавувачи кои мали и средни компании. Од опозицијската партија ВМРО ДПМН обвинуваа дека власта крие многу вакви случаи со поголеми суми кои надминуваат и 20 милиони евра за злоупотреба со повратот на ДДВ.